Е првиот ден од хакатонот, па да видиме што се случува внатре. По мене. Значи вака, од над 150 идеи пријавени на инкубаторскиот повик, менторите и судиите одбраа 30 идеи и ова се тимовите. А што точно правеа тимовите денес? Сега малку тишина дека веќе е у тек. Прво ги запознаа со целата програма и што ќе има на денешното мени, но и со тимот кој стои позади целата организација, спроведување на повикот и главниот поддржувач Прокредит банка. Потоа почнаа работилниците и тоа како да ја организираат својата идеја на хартија или Lean Canvas модел, па ги запознаа менторите и се фатија за работа и на впивање совети од нив. Следеше пауза за ручек, каде тимовите направија нетворкинг, па споделија искуства, а сега доаѓа можеби најбитната работилница за денес, односно питч дек, или како да ја презентираш твојата идеја пред судиите наредниот ден. Продолжија со работилница со менторите, а кои 15 идеи влегоа во вториот круг од програмата,